Вториот круг ги раздвижи гласачите од обработените податоци до 17 часот. Во сите општини е забележан пораст во однос на првиот круг. Исклучок е Скопската општина Сарај, каде излегле само 22% од гласачите за разлика од првиот круг, кога излезноста била 32,29%, но таму се гласа само за градоначалник на Скопје. Во скопските општини најголема излезност има Карпош 47,10%, а во првиот круг имало 41,99% излезност. Битката ја бија Душко Весковски од СДСМ и Стефче Акимовски од Гром. Во центар, каде се Горан Герасимовски од СДСМ и Наташа Котлар од ВМРО-ДПМН, излезноста до 17 часот е 45,42%, за разлика од пред две недели, кога излегле 40,34% од гласачите. Во Чаер борбата е меѓу Висаргани од Дуи и Беким Сали од Алијанса. Таму има благ пораст, излезност од гласачите е 39,36%, за разлика од првиот круг, кога била 35,22%. Шуто Ризари, до 17 часот, излезноста е 28,48%, а во првиот круг била 26,14%. Во Куманово се води остра битка меѓу Максим Димитриевски и Оливер Илиевски од СДСМ. Таму излезноста е до 17 часот е 41,71%, а во првиот круг била 37,84%. Битола има излезност од 51,71% во вториот круг, а во првиот круг била 46,18%. Во Охрид излегле 50,82% од гласачите до 17 часот, а пред две недели 46,01%. Тетово, каде се на Мегдан, Теута Арифи од Дуи, Билалка Сами од Беса, излезноста до 17 часот е 40,01%, а била 33,81% во првиот круг. Во Гостивар, битката за градоначалник ја бија Тарбен Таравари од Алијанса и Невзат Бејта од Дуи. Излезноста до 17 е 35,39%, а во првиот круг била 32,51%. Кочани, излезноста до 17 часот според обработените податоци е 46,82%, а во првиот круг била 39,63%. Таму кандидати за градоначалници се Љупчо Папазов од ВМРО-ДПМНЕ и Николчо Илиев од СДСМ.